финалето на овој 18 мај го имаме со нашиот легендарен ветеран во бодибилдинг. Драго ми е што пред неколку години кога првпат го има во студиото на Телма телевизија, што току некако свежо вратен од неговата можеби светска турнија и живење. Америка, Италија, неколку пати сме го раскажувале неговото искуство и убав багаж зад себе со сите сертифицирани дипломи, целиот тој прекрасен можеби пейсаж од виножито што ги носи како и тренер и бодибилдинг и добар мотивацијски мајстор. Овој пат, драго ми е што македонското знаме се вееше на првото место на пиедесталот токму во Шпанија, па по тој повод, драго ми е што покрај тоа што му ја дадовме поддршката на социјалните медиуми, во моментот мислам дека соодветна ќе биде оваа негова медиумска турнија низ македонските медиуми, токму тука, низ оваа наша заедница, да го дадеме аплаузот и почита за нашиот Ивица Јанев, кој што стана европски првак во бодибилдинг и тоа во Шпанија. Така. Честитки. Ова знаеш дека ти го посакувам од срце. Не знам во кое својство ни е Григори, синот кој што првпат ја го гледам. Бобон, ќе поздравам и вас. Ви благодарам што денеска сте вака во една убава комбинација со Ивица. Мислам дека холистички вака добро ќе делуваме денеска за публиката. Кое е својството на Григори само ме интересира? Григори е мојот тренинг партнер што од неговата 40-та ден секој ден со мене прави кардио. Григори има направено кардио повеќе од било кој што познавам јас. И затоа е вака мирен, кога го слушам мојот глас и кога е залепен за мене, тој се чувствува безбедно и денеска како мојот тренинг партнер е исто така присутен со мене. Григори и срце, ќе го гледаш интервјуто за неколку години, има многу личиш на мама. Да знаеш, многу личиш на мама. Нека личи на мајка, нема ништо против. Срце мое. Првпат го гледам сега, знам дека бевте во Кујна, готвевте, да, значи да. Дека ти е soulmate. Да, soulmate. Супер. Честитки уште еднаш. Благодарам. Ова беше една убава турнеја твоја од Борис Рајковски, прекајките во Шпанија и официјално. Турнејата започна на 1 април од Чачак, каде во Србија, каде што бев на надпревар на Дијаманскиот куб во Чачак и освоив титула апсолутен шампион исто така и во класик физик. Потоа наредниот ден на трофеј на Чачак исто го повторив успехот, пак апсолутна титула и исто во класик физик. Па потоа во Македонија, па Бобан исто така ќе додаде Балканско, па Херкулес и на крајот триумфировме со европско злато. Mm-hmm. Првен сребро, па потоа злато. Знаете што, Бобан, често сега лайк сум по некој затоа од вас, од прва рака ги слушам некои работи во бодибилдинг светот, постојат многу неправилностите по некога, знаат и грешки да се случат и така натаму. Ве цитирав утринава, она кустар која го давате како изјава, вели, на само 3 минути пред излегување на бина, утврдувам дека еден од надпреворачите ги надминувате женските граници во мојата категорија. Тоа сум јас. Така? Да. Некако успеал да влезе во категорија. Одма интервениравме со нашиот претседател Бобан Ѓоровски, грешката веднаш беше поправена. Ме интересира дали некогаш знаат луѓе неправилности, грешки да вметнат и да се девалвира нечив успех. Обично тоа е случајна грешка. Значи, случајна грешка. Не, а пред да се излезе на терен, да се излезе на пиедестал и тука некако да се случи некаква забелешка и да се, да речам, да евалвира нечив успех, бидејќи се случува се во полето на спортот. Оценувањето во овој спорт е визуелно. Mm-hmm. И тука е веќе субјективен проблем. Меѓутоа, ваква грешка, ова е техничка грешка. Uh-huh. Ова е грешка која што не сме да се случи, меѓутоа, луѓе работат и се случува. Uh-huh. Убаво е што Ивица, например, во тој момент ја волочил грешката. Uh-huh. Еве, искрено, ја во тој момент се наоѓав на судиски панел кај што судев. Ама ова се случува на сцена тука негде или? Тоа да, се случува позади сцена, значи позади сцена кај што не се веќе подготвени да излезат на сцена. Они се веќе подготвени да излезат на сцена. Јас се наоѓам на маса кај што судам и ја веќе не можам таму да мрднам. Добивам порака. Добивам порака од тренерот. Слушај, вака. Добивам порака, ми укажува дека се случила грешка на која што навистина треба да се реагира. Значи, ја гледам грешката која што постои, официјално објавена е. Станав, реагирав и грешката исправивме, значи минута пред појавување на сцена. Без грешка. Тоа буквално беше пред да излеземе ние во категорија, бевме 11 души пред да почнеме да се качуваме на самата бина. Uh-huh. Јас таа забелешка ја има видено и предходно. Но не знае дали треба и дали да може се укаже, да се укаже. И баш викам, ако еден човек што може тука да интервенира, тоа е нашиот претседател Боба Жоровски, бидејќи неговото реноме и углед во бодибилдинг светот, значи јас тоа што можев како индивидуа да го видам е на убаво високо ниво.
додека доколку интервенирав јас кај србите или кај било кој што беше слободен, луѓе што ги познавам претходно, што сум ги сретнал како суди по надпреварите, не верувал дека тоа би се поправило. Но ете јас пратив човек да отиде буквално да го фати во обан вака и да му укажи на тоа. Баш тоа се случи. Отиде под маса да му каже погледни, погледни. И меѓутоа постои простор за мобилност и флексибилност да се санира, да речеме, нели? Дури и да беа на сцена, ќе го симнев од сцена. Така? И го средив. Па мислам дека тоа е една дисциплинска мерка која што треба да се укаже. Ако веќе, нели, сакаме да го почитуваме бодибилдингот. Тоа што се е правило и ред, мора да се почитува и тоа ќе се почитува. Се и уште сте претседател на Бодибилдинг Федерација? Бодибилдинг и Фитнес Федерација на Македонија. На Македонија. Убава е улогата, убава е оваа сцена која што се развива се повеќе, мора да забележам. Последниве неколку години јас ќе ме заблагодарам Нивица бидејќи кога се врати таа, се кеам нели од неговото убаво животно искуство од Америка. Не знам дали ќе се пензионира или не, знаеше често да каже, сега ќе се посвета на клиенти, на оваа нација, да ги да направиме здрава нација, ама драго ми е што направи преседан, па и тој во животот се врати сега во некоја своја повторно убава воза. Три години имав пауза јас, сега пак е веќе најавам, сега ќе се посветам на Грегори и на најбавата животна. За три години пак ќе нападнеме. А, така идеме. Значи, ако велат човекот се менува на 7 години, кај Ивица е тоа малку во многу побрзо. Она што е убаво и што мене ме радува е што последниве 3 до 4 години ние како федерација бележиме огромни успеси. Успехот кој што Ивица го постигна во Шпанија, освојувајќи прво место и златна титула, значи прво место европски шампион, за мене лично и персонално значи многу затоа што континуитетот го продолжуваме од минатите години. Со ова докажуваме дека ние како индивидуален спорт сме еден од најуспешните и најтрофените во државата. Во државата. Значи тоа е многу битно да се напомене. Она кое што Ивица го поминал, сум го поминал и јас. Внимателно Григори обсервира се. Сум го поминал и јас. Меѓутоа, за разлика од него, ја немам такви успеси како надпреварувач, имам успеси како тренер. И тој бил печалбар и јас сум бил печалбар. Меѓутоа, јас кога завршив со мојата кариера, се посетив на спортот. Она што е битно, Ивица достаем во спортот. Без разлика како. Да. Дали ќе продолжи се надпреварува или нема да продолжи се надпреварува, битно е да остане во спортот. Затоа што тоа се луѓето кои што треба да бидат лицето на спортот и да го водат тој спорт, да бидат мотив за помладите. Да, да, да го кажаме. Познавајќи го неговиот светоглед, ти делува и без разлика на се? Тука сум јас, никаде не одам. Значи, моето привремено или постојано живење ќе биде Македонија и околината. Значи, јас делувам во Македонија и ќе продолжам делувам да менувам животот и на позитивно. Колку што можам, тоа е мојата мисија на овој свет. Колку што можам по-позитивно да делувам кај луѓето. Така да јас ќе останам во бодибилдинг светот, индиректно или директно. Тука сум, тоа е фитнесот е мојот начин на живот. Тоа е начин на живот, да. И значи, јас дали ќе биде тоа во надпреварувачки води, дали ќе биде во тренерски води, со Господ напред. Сега, за сега, фокусиран сум на нормалниот свет, на нормалните луѓе да се помага во здравствените проблеми. Додека фитнесот и бодибилдингот е моја лична индивидуална пасија, имам желба да освојам да се качам на највисокото на Европа и да ја представам Македонија во најдобро светло. Тоа го направивме. И значи Бобан знаеше дека јас ќе освојам злато. Јас му кажав без ова викам не си не се враќаме. Не се враќаме без ова. Она кое што морам да го кажам, ќе го прекинам, е дека надпреварот трае 5 дена. Од кои што 4 дена се надпреварувачки. 44 држави учествуваат од Европа преку 1200 надпреварувачки. Ќе ве прашав се за конкуренцијата, значи 1200 надпреварувачки. Значи Ивица имаше настап во 2 дена. Првиот ден се закити со сребро и второ место на Европското првенство во категорија класик бодибилдинг, класик бодибилдинг. И тука беше интересниот момент каде што кога се симнувавме од сцена, ја гледаше статуетката и вика без ова не си одиме дома. Ја му реков да земам уште сега една, ако сакаш и да се замине. Бобан ми вика, интересно вика, како да ти дадам, вика, да открадам ли? Викам, Бобан, без злато не си одиме дома. Дали ме сваќаш ти мен? У сабота мора злато да земам. И значи јас, како да ти кажам, значи, таква некоја конекција и со Господ имав и со ова се случува на Свети Ѓорѓија. Свети Ѓорѓија мене ми е заштитник цел мој живот. Значи, а знам дека таа кај тебе Ѓорѓија посебна значи, тоа ми дојде, значи јас се ежев цел ден. Значи јас знаев дека тоа ќе се случи. Значи јас трудот го вложив, трудот беше мој труд е максимално вложен. Но на крајот треба да имаш и малку среќа. Ѓорѓија беше тој што ми го осветли патот, ја одев и можеш да замислиш, јас се симнувам од Бина и прават лајв интервју. Нели победникот на нели европскиот шампион во класик физик од Македонија и ме прашуваат и јас во тие моменти го објаснувам моето искуство
и кажувајќи на место Свети Ѓорѓе, го спомнувам Свети Димитрија, а и двајцата се војни. Значи тоа такви емоции кај мене, тоа не можам да го објаснам тоа. И јас сум пресреќен што од една страна добив тукава поддршка од луѓето што ме следат, што гледат. Јас не знаев дека илјадници и илјадници луѓе го следа ова. Ама многу важна е таа духовна храна што ја добиваш во тој период. Сериозно е важна. И поготово моментот кога синтонира химната, тоа е нешто што останува за навик. Не знам дали имавме сега некакви инсети, не знам ви пушти видео, не знам дали стигнува ти беа прв. Како и да, мислам дека се проследи вака горе доле. Во еден момент кога што стоам ја кажам се држам за кога држам настрата, добро сега знам фотографијата. И Бобан стои таму и он се држи. Тоа се значи јас искрено да ви кажам солзи сами тече тоа. Значи ти не можеш колку и да си јак, цврст, значи едноставно тоа е необјаснуваво нешто. Значи јас првпат во животот сум се осетил така емотивно, позитивно емотивно. Тоа, значи, еден клиент ми пишува и вика сега во очите се гледа такво големо здоволство што претходно го немаш, таква среќа. Викам, тоа не може да се објасни. Види, имаш дупла причина на среќа. Григори дојде, само да ме прашам, дали ако во бодибилдингот, не знам да речеме ако Тур де Франс за велосипедизам и така натаму, дали ова натпреварување во Шпанија кое што се случи круна на целиот бодибилдинг за годинава? Ова е официјално европско првенство. Значи официјално европско првенство кое што се одржува. Ова е сликата со химна, така. Уште едно првенство кое што се одржува на есен, тоа е светското првенство. Значи секоја година. Одиме таму? Не. Малку одмор? Да. Секоја година на пролет има европско првенство, на есен има светско првенство. А така се календарски поставени. Ова е официјално европско првенство кое што со години и години се одржува на нас. Шпанија е така прилично добра земја домакин за овие бодибилдинг првенства или се географски се селиме секоја година, не знам како и да речеме дестинација. Во моментов Санта Сузана испадна дестинација која што е фантастична за организирање на такви настани. Поготово надпреварувачите имаат потреба од храна. И тоа е таков туристички центар кај што хотелите буквално е, ако ви кажам дека прилагодуваат се. Прилагодуваат се кон нивните потреби, значи они можат да можат да биде на лице место со вадички и количина. Количина колку сакаш, толку неограничено јајца, белки, риба, лосос, ориз, варен, овесни снегулки, корнфлек, се што ти е потребно. Протеинот секоја карактеристика. Се. Значи, јас сум презадоволен од целокупното искуство. Не зборам само едно искуство, од целокупното искуство. Замисли си, ние бевме тројца. Како делегација тука вака? Да, тројца бевме. Значи, јас лежам, до мене се шведјаните, они беа колку? Боба не, шведјаните 80. Тим? Да, да. 80. Они цел лет имале, цел авион. Цел авион. А јас лежам тука до нефи и бе се смеја, вика, како едно циганче цело измачкам, си легнав там со пелената, јас со оваква пелена постелена нози, тука си јадам со неа. Ама кога ќе дојде моментот за бина, тоа циганче станува, и се случува нешто друго. Се презентира тоа што треба се презентира и ете, се закичивме со сребро па со злато. Ете, а метаморфоза во година. Баш поради тој факт, успехот е поголем. Значи, тие доаѓаат екипа од 50 до 100 луѓе. Ние доаѓаме екипа од 3 надпреварувачи и јас као официјален делегат. Тие се можностите кои што ги имаме. Така. Кога би имале поголеми можности, имаме значи, потенцијал во државата. Можеме да настапуваме. Да, затоа ве прашав, бидејќи во низа овие години можам да забележам така една фитнес револуција која што се случува, нели? Настрана ивица тука се цела куп на момци, девојки и дами и господа кои што работат за баш да се промовира бодибилдингот. Има голема разлика рекреативен спорт и професионален спорт. Огромна разлика. И тоа е огромна разлика. Меѓутоа платформа имаме така која што може да се основа носи... имаме последните години докажавме дека сме еден од најтрофејните индивидуални спортови во Македонија. И тоа е факт. Потенцијал има, само потребна е финансиска помош од институциите. Тој момент фали. Финансиската помош од институциите не постои. Тука е проблемот. Еве сега ние ќе се бориме да видиме колку ќе воспоставиме со агенција за млади спорт, со претставател заедно. Дали ќе пошто јас мислам дека квалификуваме за стипендија, ќе видиме дали ќе ги исполниме тие работи, колку ќе излезат во пресрет на таа насока со нас. Бидејќи еден спортист треба да се мотивира. Ако јас сум се закитил со злато на европско првенство, треба јас да добијам некакво признание од државата, треба да добијам некакво бенефит. Значи јас сум го веел македонското знаме, се интонирал македонската химна. Значи една соседна Албанија доделува стотици илјади евра за европско. Баш сега го разговарам на тоа. Збориме за бројка од 100 000 евра.
И тоа не е разговор помеѓу мене и тебе. Тоа се како офис... награда. Да, тоа е награда. Јасно. Тоа е награда. Додека тука ние се јас ќе се борам за една стипендија. Да, тоа велам, како што ги глорифицираме одбојката, ракометот, фудбалот, кошарката и се доделували стипендии, парични награди, верувам дека тоа треба да биде реципроцитет за секој спорт. Последните години, тоа не е приоритет во федерацијата, значи се обидуваме да бидеме дел од категоризираните спорти во државата. Тоа е тоа кое што мора да го направиме за сите овие успеси да бидат вистински вреднувани. Ви благодарам многу за гостувањето. Баш убаво финале направивме. Грегори, се гледаме во следна прилика. За него ќе оставиме, ти ме прашав за светското, ќе го оставиме за светското за Грегори. За Грегори. Мора синот да ги продолжи. Треба да го комплетираш. Мислам дека се имаш вормар од сега, кој знае колкава е кабината со награди, ама ќе ти посакам едно светско. Значи, јас не сум малчен човек. Ама ќе оставам тоа е за други, со Господ напред има време, да. Ако не сака сини, може и некој друг има, како што каже Бобан, има потенцијал нашата така, држава. Да. Значи ја, алчноста ќе ја тргнеме на страна, јас го остварив тоа што ми беше мене зацртано во главата, светско не сум планирал, може би не се осеќам моментално достоен. Ако се сеќаваш пред некој 2019, кога си в Балканското, имаше Европско, ви реков не се осеќам спремен за Европско. Така сега не сојам спремен за светско. Кога ќе бидам спремен, може би и ќе одидам. Што не значи дека се откажува. Да. Именно. Тоа да го потенцираме со извишен на крај. Ви благодарам многу. Драго ми е што Грегори те запознав. За неколку години ќе разговараме во студиото. Живи здрави само. Да махнеме на публика. Чао, чао.